Водиме фискална консолидација, ги средивме системот на финанси во земјава, го стабилизиравме, но од друга страна, не само што успеавме да го стабилизираме јавниот долг, водиме политики кои што овозможија практично да се постигнат нашите главни цели. Кои се тие политики? Прво, со праведното одоначување обезбедивме дополнителни средства со кои што многу кратно ги зголемивме социјалните трансфери на најраливите граѓани. Ние сме првата земја во регионот која што имаме минимален адекватен приход.